Даниела Карагьозовска е доктор на науки по социологија, врвен менаджер, жена успешна во сите полиња. Таа беше собственик и управител на Домот за стари лица Панада, а сега е председател на Унијата на жени на ВМРО ДПМНЕ. Со неа разговаравме за мотивите кои ја водат до успех, за успешноста во менаджирањето и за целите кои ги има во политичките води. Карагьозовска посочи дека по завршувањето на студиите, магистратурата и докторатот се соочила со голем предизвик, на што да се посвети како собствена кариера која ќе ја гради. Требаше да бирам нешто што е во самата социјала. Значи, дали ќе биде градинка, дали ќе биде старски дом, значи некој таков тип на установа. Бидејќи јас многу долг период пред тоа живеев надвор од границите на Македонија, посетував многу земји шием светот, така да имам посетени многу домови за стари лица, домови за нега и грижа на изнемоштени болни лица, така таму ги класифицираат, има повеќе класификации, пензионерски домови и детски градинки. Јас сепак се одлучив за дом за стари лица од аспект дека градинката е многу поинтересна, е многу поубаво да се работи со деца. Е многу посрекно да се работи со деца. Предизвикот да се работи со стари изнемоштени лица и на истите да им се помага со сета посветеност, љубов и сила е изборот кој го направи доктор Карагьозовска. Домот за стари лица Панада беше изграден по светски стандарди, вработени беа успешни доктори, специјалисти, невропсихијатри, физиотерапевт, невролози. Од тој аспект се одлучив за дом за стари лица. Домот за стари лица е многу тешка работа, многу сериозна работа, многу одговорна работа, деструктивна работа, бидејќи вие работите, давате огромен ангажмент, а нема витување. Значи детето расте, нели? А одека старите изнемоштените, значи тие колку и им давате и љубов и труд и храна и се, нели? Староста си го прави своето, значи тоа е текот на живење, значи тие се во поизнемоштена состојба, тука има значи и умирање, последната фаза од животот, така да од тој аспект е дури можам да кажам и долг период кој работите и депресивно делува врз целокупниот ваш животен тек, што кај мене да кажам се случува и не само кај мене, верувам дека и кај сите управители и собственици кои што имаат нели вакви институции. Но како и да е, значи јас одлучив пред точно 10 години да купам земјиште надвор од Скопје, бидејќи факт е дека таков тип установа треба да функционира надвор од град, затоа што сепак е непријатно, нели, каде се така една популација која што е во пред крајот на својот живот, значи да тука деца кај што си играат, да биде нели во близина на она што се вели градско живење и така функционира секаде во светот. Значи купив место во Орешани. Орешани многу ми се допаѓаше. Јас никогаш пред тоа немав отидено таму. Ми се допаѓаше од аспект дека е многу блиско до градот, значи има инфраструктура од аспект вода, канализација, водовод, електрична енергија, телефонски линии, пат, значи автобус, железница да се стигне со возило и многу брзо се стигнува, значи од Драчево некаде 5-6-7 километри. Така да гужвата во центарот на градот, како и да е, вие ја фаќате, а дали 20-тина минути се вози до Панада. Така да се направи Панада како објект, кој што е исклучиво наменет за потребите на ваков тип на лица. Значи со лифт, значи со ракохвати секаде, значи со шини за движење по некој, например, Панада е на 7 нивоа. Значи има по една по две скали, значи по шини за да можат количките, нели инвалидските колички да се движат и со сите оние пропратни елементи кои што треба да ги содржи една таква установа. По заплувувањето во политичките води, Карагьозовска ја препушта Панада во раците на стручен тим менаджери и на својата керка која ги завршува студиите по социологија, но и покрај се, по 8 години работа, длабоко во себе чувствува една носталгија за својот огромен проект, од кој никогаш нема целосно да се откаже. Карагьозовска сега е председател на Унијата на жени на ВМРО ДПМНЕ на Република Македонија. Таа ни одговори како своите способности и вештини од менаджирањето сега ќе ги пренасочи во политиката. Менаджерот се раѓа. Значи, менаджментот е работа која што може да се учи финесите, меѓутоа во суштина тоа треба да го носите во себе. Имено, јас сум особа која што не се расклинувам на 10 места да функционирам во текот на животот, затоа што не можеш да дадеш максимум од оно што можеш да го дадеш кога се те расклинете на секаде. Затоа јас прво, нели, ми беше важно да го оформам моето образование, потоа ми беше важно да ја воспитам и да изразнам керката.
беше важно да отворам, нели, свой собствен бизнес, како што е Панада, и веќе кога сето тоа се окружи, значи Панада веќе аз ја оставив, нели, да ја водат, да ја води тим од менеджер, од лекар, меѓутоа пред тоа јас ја етаблира во системот, во смисол дека ја поставив на местото кое што го заслужува. Сега веќе и регистрира во Министерството за труд и социјална политика како приватен старски дом, значи со сите лицензии, со сите стандарди, бидејќи таа и во старт беше изградена така, меѓутоа ние немавме нели законска регулатива. Така да, потоа веќе се почувствував спремна дека можам да влезам во политиката од аспект дека можам да дадам со сето моје искуство, со сето моје искуство и животно и професионално, со сето моје образование да дадам помош таму каде што е најмногу потребно. А генерално јас кога влегов во водите на ВМРО-ДПМНЕ, тогаш ВМРО-ДПМНЕ значи дојде на позиција. Значи дефинитивно ВМРО-ДПМНЕ е партија која што направи нешто за граѓаните на Република Македонија. Јас точно влегов во оваа партија затоа што прво припаѓам по идеологија, по мои карактерни особини, по став, по размислување, но и влегов со идејата дека ВМРО-ДПМНЕ сака и уме и може да направи најдобро за Македонија, а јас бидам делот од сето тоа. Титулата председател на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ со себе носи голема обврска, сериозен ангажман и максимална посветеност, но доктор Карагьозовска сето тоа го извршува со задоволство, оправдувајќи ја довербата која ја е дадена. Прво се кандидирав за председател на Унија на жени пред известни 4 години, тога станав подпредседател на Унија на жените на Република Македонија. Во меѓувреме станав председател на Републичката комисија за труд и социјална политика на ВМРО-ДПМНЕ и еве сега на 14-тиот конгрес на нашата партија во Битоло, значи го верификувавам овој прв мандат за председател на Унија на жени, што ми е исклучително драго, бидејќи во истиот период се верификуваше мандатот на нашиот председател. Ми е огромно задоволство што председателот имаше голема доверба да ми додели ваква одговорна функција. Меѓутоа за мене голема огромна одговорност дека јас треба да ја оправдам таа доверба пред се и дека треба да дадам максимум, а да се работи со Унијата на жени е сериозен ангажман. Е ангажман кој што пара посветеност огромна, значи од моето назначување до сега јас буквално работам, верувате, по 20 часа. Значи, првенствено, требаше да го формирам од извршен комитет нели, на Унија на жени, најблиските соработници, потоа требаше да на некој места каде што не функционираше, мислам, каде што немаше поставена председателка по Обштинските Унија на жени, значи, некаде десетина беа назначив председателки, за да се назначи председателки треба многу жени, многу интервјуа, многу ангажмана околу тоа. Потоа се направи акционите планови, значи акционни планови за тромесечно функционирање на Унијата на жени, меѓутоа, знаете, и акционот план не може да биде секаде, се зависи значи од општина во општина. Унијата на жени посочи Карагьозовска работи по акционен план, не само за избори, туку постојано. Моето мото е дека Унијата на жени не може да функционира само за избори и не треба да функционира само за избори, туку таа треба постојано да биде ангажирана околу своите членки, околу граѓаните, околу тоа што значи околу местните комитети, буквално да биде постојано присутна меѓу граѓаните. Акционот план се содржи претежно од правени трибини, тие се од едукативен карактер, што е многу важно, значи се од областта на социјалата, на здравството, на образованието, и е многу важно дека тука не мора на тие трибини да бидат само наши членки на ВМРО-ДПМНЕ, тука напротив може да тие се трибини за целото граѓанство, и значи тие се трибини кои што се добри за да ги слушне секој, за да дојде да праша. Хуманитарната активност е апсолутно се потребни секаде, значи за секого. Имаат дополнителни активности кои тие сами си ги реализираат. Така да, по завршувањето на акционниот план, значи јас тргнав во, како да ви кажам, во еден поход, можам да го кажам, за 25 дена да се поминат сите 73 општински унија на жени. Првенствено ми беше важно да видам точно Унијата на жени како функционира во Република Македонија во моментот кога јас ја превземам функцијата. Унијата на жени првенствено треба да биде обедината и компактна, посочи Карагьозовска, а во неа членуваат голем број квалитетни жени од аспект на завршено образование, позиција и професија, но пред се, жената на ВМРО-ДПМНЕ е традиционална жена. Председателката ни ги соопшти незините планови за Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, самиот факт дека ние имаме одлично разграната мрежа на
на жени, на самата унија на жени во Република Македонија. Значи, веќе нема потреба од поставување, тоа веќе се е завршено. Нормално корна благодарност на претходните председателки која воде унијата на жени до сега. Нормално кога доаѓа нов председател е да си даде свој насоки на движење, на функционирање на унијата. Јас би сакала сега да имаме и ќе направам да имаме меѓународна поголема соработка, значи соработка со Унијата на жени кои што се десно ориентираните партии во Европа. Така да за септември, некаде октомври планирам тука во Скопје да се направи една таква средба, која што ќе видиме, значи по кој основ и кој тип на средба ќе биде. Меѓутоа ми е важно да ете отпочне таа меѓународна соработка, во смисол дека тие исто така се изненадени колку Унијата на жени во МРДПН во Македонија функционира. Но јас сакам секогаш да биде се подобро и подобро. Значи, јас сум особа која што кај мене се до перфекционизам. Значи, и мојата куќа, и паната, и керката, и мислам, се сакам да ми биде, како народски би рекле, под конец. Нели? Така да сакам и Унијата на жени на МРДПН да функционира буквално секаде исто. Унијата на жени на ВМРО-ДПМН ја оди со брзи чекори напред и цели кон меѓународна соработка, развивање на нови идеи и развивање на начинот и стилот на работење, а за Карагьозовска е огромно задоволството фактот што жените заземаа голем дел од политичките води.